Центарот за граѓански иницијатива од Прилеп во соработка со затворот од овој град и бизнис секторот започнува проект прв од ваков обем и тип во Македонија за ресоцијализација на лицата од затворот. Во казнено-поправниот дом ќе се отворат две работилници, една браварска и една поврзана со IT секторот, каде осудените лица ќе се обучуваат за да после издржувањето на казната затвор веднаш најдат работа и бидат конкурентни на пазарот на труд. Процентот на повратници во казнено-поправниот дом е прилично висок, а нашата цел е што е можно да го намалиме тој процент и повеќе од осудените лица кои што одслужиле казна затвор, веќе да можат да се реинтегрираат во општеството и да не се враќаат повторно назад во казнено-поправниот дом. Од Прилепскиот затвор се надева дека овие работилници ќе помогнат многу во тоа да нема повторно враќање во затворот на осудените лица откако ќе излезат надвор, а помош во проектот ќе даваат и стручните лица од Центарот за социјална работа од Прилеп. Искуствата во овој дел и во Европа и во светот се поделени. Меѓутоа, не ретко се случува да нема ефект во нивната ресоцијализација и реинтеграција, меѓутоа сепак, колкав и да е процентот и делот на осудените лица кои што после со ваквиот процес ќе се реинтегрираат во заедницата, сигурно вреди да се обидеме и да вложуваме и средства и напори. Кога ќе завршат со издржување на казната затвор, да не ги оставите во пак да бидат во една ранлива положба, во соработка со Агенцијата за вработување да се направи проценка на членовите на домакинството, кој е најдобро вработливиот член и на самото лице кое е завршило казната затвор. Веќе се пријавиле неколку компании од градот кои што сакаат да бидат дел од овој проект и кои сакаат да вработат вакви лица откако истите ќе се обучат во некоја област. Бизнис секторот се соочува со доста голем проблем за квалификувана работна сила. Така да ние ќе вработиме колку можеме што повеќе и имаме потреба и со иселувањето на младите лица во странство. Сакаме да се поддржи овој проект и да биде успешен затоа што имаме потреба од нова работна сила. Проектот ќе се имплементира во наредните 3 години, а е финансиран од Европската Унија.